Бизнис стартап центарот или Центарот за поддршка на нови бизниси од септември стартува со вториот циклус на обуки за стекнување на бизнис вештини. Како резултат на големиот интерес од страна на студенти и невработени лица до 35 години, во овој циклус ќе се предаваат истите модули со мала промена на предавачите. Намената, значи, на обуките е да се стекнат со вештини, со бизнис вештини, односно да научат што е сѐ потребно за изработка на еден бизнис план. Во денешно време, значи, без сознание на како изгледа тој бизнис план за започнување на сопствен бизнис, всушност не можете да аплицирате ни во банки за кредити, или па во меѓународни воопшто организации. Малку можеби далеку отидов сега. Генералната идеја е за тие да се стекнат со основни познавања на што е потребно за да се формира свое претпријатие. Значи, целта наша е да овозможиме на оние луѓе кои немаат работа да почнат со идејата, односно концептот за самовработување. А за да можеш да почнеш самовработување, сепак има одредени стандардни или постапки кои треба да ги поминеш за да знаеш, за да го формираш својот бизнис. Како учесниците од првиот циклус, така и оние што ќе учествуваат во вториот, ќе се здобијат со сертификати за завршени модули. Генералната стратегија на Бизнис стартап центарот е одржување на обуки три пати годишно, и тоа со една единствена цел. Способување на заинтересираните да учествуваат во натпреварот за најдобар бизнис план. Тоа ќе се случи некаде кон крајот на месец октомври. После завршувањето на овие обуки ќе најавиме кога ќе почне натпреварот за најдобар бизнис план. Моментално или сега за сега, тоа она што е битно за учесниците е што е во тек натпреварот за најдобар бизнис концепт. А тоа е првиот дел на натпреварот за најдобар бизнис план и сите учесници од првиот круг, мнозинството од нив веќе си поднесоа бизнис концепт. Останува сѐ уште можност за оние кои се заинтересирани да поднесат свој бизнис концепт до крајот на овој месец. Значи, примаме сѐ уште пријави такви. Крајот на месецот завршуваме со тој натпревар за најдобар бизнис концепт и ќе се селектираат најдобрите пет бизнис концепти. Најдобрите пет ќе добијат бесплатни консултации. Бизнис стартап центарот е проект на поранешната невладина организација АТА, сега преименувана во Спарк, финансиран од Министерството за надворешни работи на Кралството Холандија, во соработка со пет локални партнери, меѓу кои и Општина Битола.